Струмичани в петок ке може на проектна сесија да одлучат кој проект од областта на образованието, социјалната заштита, млади и соработка со граѓански организации да се финансира и реализира во текот на оваа и во наредната година. Од одделението за локален економски развој велат дека на сесијата присутните заедно со представници на Советот, Обштинската администрација, јавните предпријатија, средните и основните училишта и другите локални и државни институции ке може да предложат и да ги изгласат приоритетните проекти за реализација 2016-2017. Главна цел на акцијските планови е да се развијат клучни активности кои треба да се спроведат за да се обезбеди успешна имплементација на локалните стратегии. Сето тоа е дел од процесот на стратешко планирање кој започна од ноември 2014 година преку одржување на јавни расправи по четирите локални стратегии, преку кои Општина Струмица ги мобилизираше сите засегнати страни, односно Советот на Општина Струмица, Обштинската администрација, јавните предпријатија, средните и основните училишта, граѓанските организации и граѓаните поединечно, како и локалните и државните институции и другите релевантни чинители во обштеството. Стратегиите беа усвоени од Советот на Општина Струмица во декември 2014 година, а акцијските планови беа изгласани на седница на Советот на Општина Струмица по предходно одржани јавни расправи со засегнатите страни. Проектниот форум ќе има една сесија на која присутните ќе одлучат на кој од проектите ќе му дадат зелено светло за финансирање. Обезбедени се 45.000 долари или 2 милиони 400.000 денари, од кои 22.500 долари придонес од локалниот буџет, а останатите средства донација од Институтот Отворено општество Македонија.